Кога шансите да добиете закани додека си ја вршите работата се 1 наспроти 3, значи дека имате ризично работно место. За секој трет новинар или медиумски работник, тоа е секојдневие. Заканите и нападите стигнуваат од многу страни, од политичари, бизнисмени, сопственици на медиуми, од толпи на протести, од поединци кои одговараат со мускули наместо со зборови. Најчести се оние кои што доаѓаат од јунаците на тастатурата. И покрај овие ризици, новинарите, снимателите, фоторепортерите ретко се осигурани ако нешто им се случи додека се на работна задача. Недостасуваат и обуки за заштита од опасности, па новинарството е расадник на стрес и на психолошки замор, проблем со кој се соочуваат речиси 60% од луѓето во професијата. Дали мора да биде така?